Здружението Еднакви за сите е носител на проект, чија цел е подобрување на квалитетот на живеење на слепите лица од Кочани, како и детектирање на основните потреби и пречки што ги имаат во секојдневното функционирање. Во рамки на проектот, во просториите на Основното училиште Малина Попиванова се одржа работилница, на која присуствуваат членови на Здружението на слепи и слабовидни од Кочани. При тоа беа представени резултатите од спроведениот прашалник за социјалниот статус, како и за финансиските и психолошки проблеми и потреби на слепите. Проектот содржи организирање на музички, културни и спортски настани. Исто така, една од целите е да се помогне на слепите и слабовидните лица, кои што се во општина Кочани. На слепите лица сакаме да им понудиме помош од правник, од психолог, но и социјален работник. Проблеми кои што ги увидовме од страна на слепите лица се непристапност до одредени институции, нели, кои што ги среќаваме во секојдневието. Еве, на пример, имаат потреба од тактилни патеки, звучни семафори и слично. Во рамки на работилницата беа представени и предлози и заклучоци од дебатата со локалните институции за подобрување на нивната комуникација и достапност за слепите и слабовидни лица. Проектот „Подобро општество за слепите во Кочани“ се спроведува во рамки на регионалната програма за локална демократија во Западен Балкан Рилоуд 2, што е финансирана од Европската Унија, а ја реализира програмата за развој на Обединетите нации UNDP со кофинансирање од општина Кочани.